добар ден. Што сакаш? Ми треба чорбаджијата. Одна, трап-трап, на врата и мислиш, чорбаджијата виси на гранка, тебе те чека да го видиш. Ќе јас да го видам, јас сакам да го прашам нешто. Па исто ти е. Како? Ако исто, кој не исто? Како не исто? Ти овде дојде со мене, како га да тераш, а? Слушай да му. Вися, слушай да му, слушай. Разбираш ти или не разбираш? Абе, јас и разбирам, ама и не разбирам. Ако се има мене стап, ќе ти кажам дали разбираш или не разбираш. Чекай са, вига. Чекай, остај го стапоца. Сега ти кажам дека не разбирам. А како ќе го прашам чорбаджијата нешто ако ако не го видам? Па добре, мене ме гледаш, па мене прашам, ај. Сте барале момок. А ти да не бараш работа? Барам, барам. Ај. Добро, а што ќе работиш? Се. Ајде. Да. А знаеш ли... Знам. Чекаме да те прашам. Прашај. Знаеш ли... Знам бе, знам. Можете ме да те прашам, што знаеш да работиш, ме разбирам? Те то остам. А знаеш ли... Знам. А, да. Го бива ли? Ме бива. Те прашам тебе, бре. Туку го бива? Ме бива. Ај, Вилија, и добро, зашто те бива? Вели дека го бивало за се, го бидува. Ај, Вилија, остави ти тоа што тој вели. А? Провери го, па ќе ми кажеш. Аха, значи јас да го испробам. Пробај го. Пај сизат на море, Дуду. Хајде, ваму. Уба куќа. Е, уба, да не сакаш да ја купиш. Абе ти да не дојде куќа да купуваш или работа да бараш. Ете ми уба куќа. Ама и пондилава се убај. Ела да ги. Замера се. Ете ми уба куќа. Шо бидиш да каснам прво нешто, па троа, троа пред ручек. Ајде, ама не одам јас никаде, ама, слушай, два дена ништо в уста не сум клал, да каснам троа. Абре, што си запнал со тоа, да каснам, троа да каснам, абре, си запнал како бунгор на лајно. Троа де троа! Почекај овде, чекај, јас сеќе појдам да видам. Ајде, не мрдам овде, не мрдам овде. Ајде. Леле, крес ме. Седнам на нешто. Абре, има простум да јадиш, нема со седање, простум да јадиш. Хајде, лапај, попрбу, хајде, попрбу, хајде, хајде, фајте некој дробенка, фати, хајде, хајде, хајде. Е, така, о. Што е, бе? Оле, бе. Што е, што е, оле, бе? О, што е, бе? Много убај гредите. Ај, гредите се, убај се гредите. Аба, од лаком дон се гредите. Јас ги дотерав, јас. Ама ти бе, шо ти е, шо ти е, текна да не падне некоја греда да те поклопи. Море, ако те потфатам јас тебе, јас ќе те поклопам, да знаеш. Хајде, лапај, лапај, попрагу, попрагу. Почекајте малку, како така ми? Нема чекање, мора, или јадање, или работа. Или јадање.
da vidi. Da, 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 E kako su od tebe zemanje? Pa dosta, jadi tuka ili da rabota, razbiraš? E, hajde, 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 hajde. E, tak. Hajde. Gledaš Milana? Daj zemlje! Hajde da zemlje, Milana, zemlje! Je zjede? No. E, tako. E, gledaj se. Gledaš ova džubre ovdje? No. E, se, ova džubre što je ovdje, da ga prefrliš vam. Koliko vam? Koliko? Koliko vam čekao, evo, evo. Ha, može povoljna? Dobro se, kako može povoljna? Ti rekao, cijelo da ga prefrmiš. Ne mislim na džubre tom. Da li može povoljna čeko? E, dobro, hajde, može povoljna čeko. Hajde, dobro. Od koja strana da počnem? Dobre. Od koja strana da počnem? A već je po... Od koja strana da počnem? Koliko da prefrlam? Kako da prefrlam? Što da prefrlam? Pa ja ti dadom tebe vila da prefrlaš džubre, ni dadom zurla da svibiš. Hajde prefrlaj go džubre tom. Znači da počnem. Pa počni ako... Možeš i da ne počneš. A, ako zakaš ne počnule, ama je gledaš portal onda? Ja gledam. Za čast će se najviš nasokat tamo. Dobro da je. Pu, šo mi je takva rabotata, će počne. Hajde! Hajde, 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 hajde! Hajde, zagrabi svojče, dečko kap mačko. Dosta je. E se, ugljaš ovaj kup, ovdje. E se, ovaj kup, odavde ćemo prefrliš vam. Sve to? Sve to, hajde. Čekaj se. Kako? Znaš što? E tako se neće pravime, kupuj ovdje. Hajde. Hajde čorbađike, na ranih gipilina, tako. Hajde! Što je rabotala? Sad ću ja slušam. Što ću ja slušiš? Pa... Ako si go prevrljil tamo, džubre, to što mora se ja nazad da go slušam? Pa, tako mi reče... Ko ti reče? Što je rabotala? Abre, čorbađike, go isprobuvam, da vidim da li zna i da rabot. Ali znam, to je malo kuvaka, je. Da. Ama ti, bre, brate. Mi se... Gusaj. Da. Zna je čorbađija vas ova? Zna je. To i ti reče da go isprobuvaš sa kupoj vaka, a? Abre, ne baš vaka, a? E pa, ako ne baš vaka, fati se za rabota, be, čovjek. Gledaš, drva nanesi strupeni. Hajde, hajde, ti mi pravite kupoj tu, kaj u tiso nego... Hajde, pobrgu, hajde, vrati go džubra tamo, hajde. Čekaj. Zašto da go vraćam ovo, ne je porno, otkaj što zemam, sve to da go prefalam na vaka? Abe, raboti jas, kako što ti velam. Ama, nemoj ti da misliš. Ama, ovoj kupe se ja pomalo od ovoj kupe. Ne, ako, ovoj prefrli go vamo. Hajde. Zapni me, zapni malo se da mu se zdravili. Heee, si se zdravil. Hajde. Hajde, pa poslije zove me na drvanu tamo. Gotovo, aj čekaj, drvano. Kade? Aj drvano. Čekaj, pa čorbađikata tebe ti... Abre čorbađikata mene, ama ja tebe. Aj, gledajte ku babo ti nogu, trgaj pred mene, aj. Thank you.
се да те видам, Машко, како цепиш дрва да те видам. Хајде. За дрва цепеја сум епцемаре. Хајде видиме, хајде. Колку? Хајде така неколку да видиме. Кој е? Абе немој ја да фата па ви кажам кој е. Може ова? То. Е добро, ај може, ајде. Да. Може и ова? Може, ама за погрд. Добро де, почнувам. Ајде. Вися. А, мајката, бе ти, аз гам си бил, бе. Ей, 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 се. Браво. Абе, ти си бил добър, че, бе. Бегай. Да, те бидува, те бидува. Што направи? Го бива ли? Абе, го бива, го бива, ма. Се нешто треба да го буцкаш, да. Еми, зашто си ти овде, ако не да го буцкаш? На секое, да. Ако треба и по два пати, на секое. Не можеме да идеме поарен. Значи, да го прибирам на работа. А шикере ке му речеш дека ке работи, но и не најдеме поарен. Ајде. Колку ќе го плаќаме? А уште да го плаќаме. Доставамо е што ќе го радиме, што ќе го облекуваме. Значи така да го речеме. Така речеме. Ќе го раниме и ќе го облекуваме. Ајде, Чорбаджијата реши, ќе те гладиме. Така да знам. А не бе... И колку ќе ме плаќате? Па са уште да те плаќаме. Ами како? И доста е што ќе те облекуваме, што ќе те раниме. Не, како доста? Не е доста, доста. Ама дори да најдеме некој друг, да знаеш, порен. Шо? Порен, ако најме... Порен од мене! Порен од мене, здраве! Па да видиш, имаш право и нема порен од тебе. Инаку сета ова работа, ти шо ќе ја работиш, јас требаше да ја работам. Зато нема порен, прав си. Ти велам, порен од мене нема да најдите. Тогаш, што си ми застанал овде како спекер, што ќе нисат? Ама Чорбаджи. Ама нема ама, бре! Нема ама, тргнувајте! Мрак ќе ве фати пред мене да тргнете. Ама тој нече да стане! Кој нече да стане? Па момокот! Имаш ли ти акал во главата, што зборуваш, бре? Па ништо не може да сторам. Ништо не може. А зеди ли стап? Зеро, не помага. Како не помага? Отепај ме, вели. Ма кого, бре, да отепам? Момокот! Па го отепа ли? Не го отепа, фама не станува, па не станува. Запнал, тоа па тоа. Како што се спободи? Па како бе тоа па тоа? Па така ме вика, јас го прашам како, тој вика како што се спободи. Епа како што се спободи? Јас тоа го прашам како се спободи, па тој вели. Ти добро знаеш како се спободи. Mm-hmm. Е, јас ќе му кажам. Е, јас ќе му речам сега, дај, ќе го прашам, јас убу. Thank you.
Ja ti da dojdem da te vikam, bre, a? Не греши душа, Чорбач. Море, ако взимам еден стат, ќе ти кажам јас тебе. Јас не сум рекол дека ти треба да дојдеш да ме викаш. Па тогаш, зашто не стануваш, па да одиш да работиш, а? Збор си е збор, Чорбач. А ти не си стоиш на зборот? Јас правам како што се спогодивме. И како се спогодивме? Па нали си рекол дека нема да ме платиш? Сум рекол. Па нели си рекол дека за работата што ја вршам дека ќе ме облекуваш и дека ќе ме раниш? Добро, сум рекол и то. Затоа нечам да работам. Се држам за спогодбата, чекам да ме нараниш и да ме облечеш, па после да се вршам работата. Е така да знаеш. Море, ако взимам еден стап, убаво јас тебе и ке те облечам и ке те наранам, да. Спогодба си е спогодба, Чорбаджи. Ако го сториш тоа што го рече, да знаеш дека ќе те тужам. Ке ме тужиш? Е? Ке тужиш. Ако ти дадам 2 гроша неделно, а? Ке станиш? Ке станам, бе, Чорбаджи. И како не ќе сум дадел за 2 гроша? Молајте, Чорбаджи. Ајде. Хај си тегна лака голубе суртук. Ајде, облечи се. Ајде. Погодба си е спогодба. Па добро, не ли ти даде 2 гроша? Е, ми даде, ама не рече за... За спогодбата? Е, за промена на спогодбата. Да, добро, ако ти дадам уште 1 грош фазна, ти може ли тогаш да направим промени во спогодбата? Како? Сам да се раниш и сам да се облекуваш. Ама, бе, Чорбаджи, па ти нему ако му даеш уште 1 грош. Па тој ќе взема колку јас што зема. Па тогаш ти рани го и ти облекувај го. Јас да го ранам и јас да го облекувам. Избор повеќе. Така се спогодили. Амам бре, Чорба. Избор повеќе. А ти, слушай, еве ти ово грош. И сега да си ги собереш парталите и одолве и дим да те нема. А ти те мој да не те видат, ај! А, не, Чорба. Како бе? Јас одовде никаде не одам. Како бе не одиш? Тако бе. Јас сакам овие пари за оваа недела да си ги одработам. Спогодба си е спогодба. А потоа, ти реши. Спогодба си е спогодба. Браво. Браво.